Сакам денеска со оваа презентација да искористиме можноста да градиме соработки покрај обшествените кои шо еве ние како општини и регион ги воспоставуваме. Се работи за исклучителни луѓе кои шо се високо позиционирани во швајцарското општество, а се со нас како што е едниот презентер господинот Жан-Лук Безенсон, кој што е градоначалник и пратеник во тамошното кантонално собрание, но секако е експерт за заштита од временски непогоди, ќе ја направи својата презентација. Но овде е исто така еден исклучителен човек, Кристијан Жакут, кој е председател на групацијата ФЕНАКО, во делот на земјоделието. Тоа огромна асоциација која што во себе вклучува 11.000 земјоделски производители, каде што целото ова искуство кое што во Швајцарија го има, секако би било драгоцено да го слушнеме и овде, каде што самата организација во својот состав организира купен приход од 9 милиарди швајцарски франци годишен промет, што само по себе покажува за колку голема и мокна организација се работи. Ова нема да го преведуваме, заради тоа што го објаснувам на луѓето. Коле Никола, кој што ни е председател на Сдруженијето, една работа ми потврди кој што може би сите вие знаете, јас ја знам од поодамна. Што е суштината на успехот на Швајцарија? Велат многу пријатели да биде така издвоена земја во делот на организирано обшество, во делот на успешно обшество. А тоа учеството на секој поединец од швајцарското обшество во асоциација или сдруженија, од било кој карактер. Едниот дел дават екстра допринос во развојот на обшеството со нивното волонтерско учество во асоциациите. И втората важна работа, кога максимално се искористува времето од денот, луѓето немат време за негативни аспекти од животот, туку цело време се насочени како да придонесат плюс за развојот на своето обшество. Сакам да пренесам само пред почетокот на презентациите дека сме воодушевени. Овие се познати луѓе во целата ова област, но се учесници на хорот, како еден вид на асоциативно живење и учество во асоциациите. Ние синоќа имавме можност пред полна сала во Домот на културата да го слушнеме тој хор, кој што навистина прекрасно звучеше, прекрасно ги даваше своите перформанси буквално и навистина како човек кој што долго време во обшеството, можам да кажам дека навистина преведија неповторливо задоволство на струмичани. А секако во рамките на таа целата посета, денеска со вашето присуство, ми правите чест и ми давате една можност да луѓето презентират две значајни теми како аспект на организирање, на решавање на одредени проблеми, а ние проценивме дека секако има допирно влијание во нашето општество. Благодарам уште еднаш на присуството, добре дојде уште еднаш на гостите и благодарам на можноста што делот ова нивно време во нашата Струмица и во нашата Македонија ќе го искористат да споделат со нас сите позитивно искуство од делот на проблематиките кои што секако тие ги работат. Alors premièrement, j'ai beaucoup apprécié cette présentation ce matin, même si on n'a pas du tout l'habitude, mon collègue et moi, de faire. Posebno сум задоволен и имам високо мислење за ова средба и покрај тоа што јас и мојот колега немаме навика да држиме такви презентации. Et puis je pense que des collaborations sont toujours possibles, envisageables. Ce qui est difficile, c'est que les conditions sont pas tout à fait les mêmes, sont pas réunies. Секој дека една соработка понатамошна соработка е можна и мислам остварлива, меѓутоа мислам дека постои секоја една разлика во условите на живење и сопринесување меѓу двете земји. Mais je pense que la Suisse ne sera jamais avare de conseils si on peut donner des conseils. Швајцарија нема да биде скржува во давање на совети ако веќе може да се дадат. Moi, ce qui m'a frappé en tant qu'agriculteur, parce que je suis agriculteur, profondément agriculteur. Тоа што ме запрепастува како земјоделец, затоа што мојата професија е земјоделец. C'est la différence qui existe au niveau des cultures qu'on peut voir dans la région de Skopje ou dans cette région. Е тоа што разликата во земјоделските култури што може да се види, например, во регионот на Скопје и во овој регион на Струмица. Et je pense que le secteur agricole
doit absolument se faire entendre auprès des autorités. И мислам дека земеделскиот сектор апсолутно треба да се слушне фактички гласот на земеделците према локалните власти. Локалните власти и на национално ниво. Нашите гости малце пообширно ви објаснија за целокупната нивна повеќе дневна средба, но јас ќе се задржам само како представник на Струмичка бизнес заедница од денешната средба. Имено присуствувавме на една прекрасна презентација од нивна страна, каде што ни беше презентирано како во Швајцарија се осигурува земјоделието, односно производите од временски непогоди, како тоа они се организирани во кооперации и како сето тоа функционира. Ни беа презентирани значи искуствата долгогодишни од нивна страна, направивме и разменивме контакти кои се надавам дека во иднина ќе ги искористиме ние како Струмица и како бизнес заедница за да размениме искуства, односно да собереме повеќе од нивните искуства и евентуално некаква можна соработка на бизнес полето.